Абе, не штеди на материјал, 100 пати сум ти рекол, на. Ти штедам, шефе, види колку е богато. Е, така е. Има да го направиш тасма. Малиот сега ќе те стругне, тасма ќе те направи, после јас фризур што ќе те седам, ќе те направам, цел. Ајде. Иш да не се секираш, шефе, ќе го направам као мајчина гузица. Не се вика мајчина гузица, бе. Па како? Бебешка гузица. Да, бе, тоа со мајчина беше друго, тоа е мајчина душица, тоа е чај. Бе, добро, со мајчина има и други изрази сега, ама не е битно. Е, со мајчина колку има па ти. Абе, мајсторов е добар, ама од стара школа, тие кобуљара, знаеш како ти е. Нема доверба, бе, у нас младите, он не знае дека јас сум, а џабија, бе. И кај све те ја вработено, ти знаеш дека ја у Франција, у Париз ја вработено? Као бербер? После и као бербер. Прво работев у касапница, тамо спремавме некое месо за тие месарниците што се. Е, супер, иш да не се секираш. Па кај те, знаеш у каков елитен дучан сум работел тамо, бе. Тоа све елита, бе, све глупци, певачи доваѓаа, бе. Е, па тој Брижит Бардо стално кога дојдеше, све сакаше и ја да го бричам. Знаеш како, од пут дуќан тука мајсторот ќе дојде, ме бара вака и ќе каже: „This guy.“ И има. На француски тоа што, поверење значи, а? Долго поверење, this guy на француски, тио, и ќе дојде и бричење и све ќе му направам. Ја! Што ми направи, бе, батка? Ништо, па ништо. Што ми направи, бе? Ништо, ништо, бе, ништо. Што му направи, бе? Ништо, ништо, ше. Ништо. Што, бе, ништо? Па ти нормален ли си, бе, скок па да внимаваш што работи со луѓето? Па, за ше. Работи таму, ај после ја жон да ги стиже, мај. Ништо, мајсторе, ништо. Кобуѓара, гледаш ли, бе, толку да се нема овакво? Не се секирај ништо, бе. И ти викам, ќе ми дое Брижит Бардо, и све за спорт ми збори, бе. Ја спортиста дека. И специјалност ми беше баш ова бричење што е. Не ми даваат да шишам, бе. Абе, не ми даваат. Ич, и вакво, еднашка моли ги, моли ги. Ја! Што ми направи, бе, батка? Ништо, мајсторе. Абе ти, но, бе, ти не е човек да те остави да работи сам, бе. Дај устипче таму, ај на човекот. И, ајде, заврши го, јас идем таму, имам едно DVD да го поправам. Лампаж, две лампи да усмерам и се вратам тука да го средам. Ајде. Ќе работам, мајстор, ништо. И кобуѓара, бе, да се нема разбирање за млади ништо. Ама тешка рука има мајсторов, батка. Е, бе, тешка ти, ја шо се, ја, не си навикнат за тоа ти е така. И ти вика, батка, амо у Париз кога бев, не ми даваат да ги шишам, бе, не. Еднашка само ми дадоа да го шишам, овој што е, бе, фудбалеров, овој што дојде, Зинедин Зидан. И ми вика, некоја авангардна фризурица сакаше, го направив тоа и тоа авангардна, гледаш денеска младите само така се чешлаат. Чекај да, најважно е, бакенбарди да ти ги направам. Ја! Еј, еј, увото, а? Увото! Кети, бе! Бутни го, бутни го под маса, молим те. Ако ме види газда, ќе ме утепа од ќутек. Увото, а? Ништо, ништо.